веќе неколку дена, иако имаме во врски околу земјоделието и сме активни и овде народникот, има вработени, има фирми. Учествуваат до 7 часот, заминуваат, си одат, пак се враќаат, ние има активност, има компир земјоделие, мислам, се ваја, тутун веќе се заберува, а мора да бидеме и овде. Очекуваме, значи, владата треба да преземе мерки, да го конзумирува, да го види, дека народот стварно се мачи. Има овој рудник што треба да се отвори, и ова брана што треба да има, и овој рид што го има. Значи, овде од 2001 или 2 шумат се сечи. Значи, до ден денес струмичката котлина врвја сечи. Значи, тоа е и се обновува шумата. Но ако се ископи тоа, тука ќе нема ништо, само прашина, ќе има загадување на подземните води, на дворешните води, атмосферата. Значи, треба тоа владата да го согледа, да го види. Тука е густо населението. Иловица е некаде околу 500 куќи, штука е околу 200 куќи. Тука е близко Сушица, Секирни, Турново, тука е густо населението. Тука ќе биде, не знам јас како може да замислат да се отвори рудник. Ние имаме пратеници, имаме градначалници, имаме плоси. Зоран Заев е од тој крај тук. Струмица за време на Југославија беше најголемиот производител на земјоделски производи. Тука нема да се откупи ништо. Кој ќе земе нешто од штука од Иловица, од Турново, од Секирник или околните села? Кој ќе биде? Не знам јас што ќе се случи. Нек ни слушнав една информација од некој професор дека какво ќе биде загадувањето. Подземните води, до Зубово, до не знам до кој, ново село. Народот не може, има многу активности да биде тука и земјоделието да обаве. Тоа е, не знам, младите бегат и се плашат. Јас гледам на, не сум многу по Фейсбук, ама гледам што пишуваат. Това е страшна работа. Сите се против, само немат време да дојдат. Тоа е народ тука макотрпно се мени. Земјоделие да убави, тука да биде. Значи, тоа е макотрпно тука ние што го издржуваме.